Енергетска зависност на европските граѓани од фосилни горива. Неефикасни енергетски планови за праведна транзиција. Недоволна моќ во носењето одлуки. Технологијата сѐ повеќе овозможува децентрализирање на енергетскиот систем. Овие проблеми може да ги решиме заедно. Зеленото движење во 70-тите се спротивстави на нуклеарната енергија и централизираните енергетски системи. Со нуклеарните централи се управува како со воени бази, а ветерните и соларните централи може да бидат во сопственост на заедницата. Владите активно да бараат партнерство со сопственици на парцели или згради за проекти за ветерна и соларна енергија. Граѓанските иницијативи може да прераснат во енергетски задруги со потенцијал за воспоставување на алтернативен енергетски систем. Кога локалните проекти за обновлива енергија се во сопственост на граѓаните, тие даваат осум пати поголема вредност за локалната заедница и економијата. Здружете се, бидете активни во вашата заедница. Енергијата во рацете на граѓаните.